Почитувани, она за што СДСМ упоменуваше, одржувајќи пресконференции пред секое училиште, каде се презентираа огромните долгови во основното и средното образование, а ДПМНЕ и Талевски немаа слух, за жал се потврди со уште еден скандал во образованието. Снегот и студот пристигнаа, а повеќе училишта во Битола немаат пари за греење. Овој проблем е вистинската причина во основното училиште Климент Охридски и во неколку други училишта децата да учат со скратени часови во полузатоплени простории. Не се обидувајте да ја префрлите одговорноста на инсталациите за греење. Ако општина Битола нема пари за греење за училиштата, тогаш како има пари за снимање на филм за саморекламирање на Талевски, каде тој е еден единствен и главен актер? Со овој пример, градоначалникот покажува колку искрено се грижи за она што е највредно во општеството, децата, и колку ДПМНЕ верува во слоганот „Знаењето е сила, знаењето е моќ“. Доблесно е градоначалникот да излези пред граѓаните и да одговори зошто за училиштата нема пари за огрев, колку пари чини печатеното издание на отчетот, кој беше испечатен во 6000 примероци, и уште колку пари од граѓаните планира да ги потроши за да го убеди Груевски дека е вистинскиот кандидат за Битола. Колку пари чинеше снимањето на филмот и колку пари ќе чини неговото емитување низ медиумите. Или можеби градоначалникот Талевски со овој филм си го откри вистинското лице, дека сѐ што досега работел за него било само филм и глума.